Благодарам, почитувана колешке. Стапката на бруто домашниот производ и на инфлацијата е предвиден во предлогот на буџетот доставен од владата. Колку што знам, вие сте од мнозинството, го ја поддржувате ова влада и министерствата, така да, доколку тие лажат, вие сте излажани. Коригирајте ги, одважете се, како парламентарно мнозинство, заедно еднаш да застанеме на страната на граѓаните и да не дозволиме она што го сервирале од владата, еве овде сервирале бројки, да ги измениме со стратегии и добри проекти кои што можеме да ги реализираме. Во предлог на буџетот е 4,6% на бруто домашниот производ. Меѓутоа, предвидувањата на Народната банка се многу помали. Во однос на инфлацијата, исто така. Едни се предвидувањата од 2,4, а инфлацијата ќе биде многу поголема според предвидувањата на светските релевантни институции кои што го следат ова. А во однос на буџетскиот, на јавниот долг, односно она што го велите намалување на јавниот долг, имаме четврт квартал и тоа е привидно намалување, а според фискалната стратегија, која што, впрочем, вие повторно ја донесовте и ја поддржувате, е 65,9%. Реплика пратеникот Коле Чаракчиев, повелете.